Вистината вели дека ветената сообраќајница во близина на градскиот парк не е ставена на пред одлучување на Советот на општина Струмица по барање на граѓаните кои живеат во тој дел од градот. Загрижувачки е тоа да не го знаат оние кои сакаат да станат советници, а за тоа можеле да го прашат и нивниот кандидат за градоначалник, кој од бизнис интереси поврзани со неговиот угостителски објект е еден од оние кои се против овој проект. Што се однесува до мултинаменскиот пазар, повеќепати е одговорено дека овој проект не е реализиран по вина на претходната влада на Република Македонија, која не ја отстапи касарната на општина Струмица, за разлика од сите останати општини. А токму таму беше предвидено да се гради овој споменат пазар. За панорамското поврзување со Цареви кули, општината изготви физибилити студија за поставување на искосен лифт, како и документација за финансиска одржливост и проектна задача за апликација. Но претходната власт, како многу пати порано, ги затвори фондовите за општина Струмица за таа намена.